3, 4, 5, 5 plus. Е, убаво што дзвонеше, само малку да причекате. Значи вака, за да не изледа случајно забуни, да не се речете дека јас многу сум пораснал, сум завршил некои многу факултети, па сум станал наставник. Не, јас сум си истиот Петко, оно од лани, само сум малце повисок, не сум веќе толку буцмаст, извишен сум. Не ми е веќе толку голема опашката, затоа што незината должина ми има отидена во височината и денеска си играме училиште. Па вака значи, те гледам, Цветко, те гледам, не си ти некоја мравка, па да не те гледам, многу си висок. Зошто доцниш на вториот час? Леле, учителе, навистина, јас се зазборев, бев ужинката да си ја изедам и мастиката, и ми се залепи мастиката, и вака, и вака, и се изгубив и не можев да најдам училницата. 1, 2, 3, 4, 5...